Ала Гьозовски пред камерите зборува едно, а во Министерството работи сосема друго. Тој вчера во дебатна емисија рече дека од министерката Елизабета Канчевска-Милевска наследил професионален тим со кој одлично соработувал, а пред само неколку дена ги раскинал договорите за вработување на тројца вработени од Министерството, велат на денешната пресконференција од ВМРО-ДПМН. Без никакво објаснување. Ала Гьозовски и СДС работат спротивно од она што јавно го ветуваа пред граѓаните за време на изборната кампања. Граѓаните можат да видат дека Заев под превезот реформи и живот мислел на реформи и живот за тесното раководство на СДС и луѓето блиски до нив.